Начинот на пресметка, исплатата и присилната наплата на придонесите се уредува како со законот за извршување, така и со законот за задолжително социјално осигурување. Со измени на овој закон од 2016 година, извршителите добија обврска плюс, доколку работодавецот не постапи доброволно по судска пресуда по завршен, правосилно завршен правосилен спор, доколку не поднесе соодветен образец до управата за јавни приходи, оној проблем кој постоеше предходно, сега е надминат со тоа што извршителот има право да и треба да ја направи оваа пресметка и да ја поднесе. Оттаму неоправдано е да се држат тие средства на сметката на извршителот без да се спроведат овие активности.